Едни неколку дена не можев да се воздржам да дојде овој ден. Пукнав, брат, да дојде до Охрид денот, кали до Германија, па. Се мислев дали да земам трайпод и такви работи, пошто таму и ринг лајтови, ама не, мислам дека не, знам дека ми е кошата како Dragon of the Hell, Dragon of the Hell, како го кажав тоа. Не гледајте, тука овде е хаос, брат. Тука е буквално хаос и јас и Мартин, поточно Мартин, е у Козле тука негде у близина и треба да дојде кај да е. Јас треба да се спремам, да се расонам. Прво да јадам, поготово треба да јадам, зашо ја од сабајлички некад заборам да јадам, ќе земам да си земам саби и шибам кај да сум, али кај да треба да одам. Али како и да е, јас треба да се спремам сега за се, како и да е, за да не пропуштам. Не знам зашто сме оставиле све вака у пичко матер да иде. Све, се извинувам за пцуењето, знам дека многу пцујам. Мислам дека затоа ми ги гасат и коментарите, пошто почнав да пцујам многу. Почнав да пцујам, па, боже, не пцујам у другите видеа, ебате. Е, да се спремам, да се сонам, па се гледам. Нема без да тожно да. Само за ова неќев да работам. Буквално, само да дојде денот да заврши. Буквално зборам као да дојде Охрид, да се вратам, после ако сакаш, fucking 17 сати ќе работам. Као, вау. Секој нормален човек спие вака без блуза, као зборам лето, летно време, лето, летно време вака спијат, секој нормален човек вака спие, ако не, ако се чудите зашто вака спијам, вие сте бум, бум, кам, кам. Не знам јас што зборам, но сабајле не ме прашувајте. Барем кругот го направив од сабајлечки, пошто буквално сега треба да се спремам со мајци, глупости, такви, онакви работи. Ајде да се спремам скроз, за да не ја троши батеријата на камерава, затоа што ќе треба да влогам и од пат, ќе ја наполнувам цело време за тука, знам дека не треба така, ама за да држи батерија, посебно така, за да имам што да снимам, пошто Мартин треба кај да дојде буквално, треба кај да излезам од куќава, брат. Ајде, се гледаме за едно кратко време. Е, конечно сум надвор буквално. Еве го типецот тука вади пари. Мартин, еве, сврти се малце, бе. Буквално, ние сме моментално во Кам Маркет. Сега ќе ги чекаме тие германците што се со нас да излезат. За некои 15-20 минути ќе треба да се готови. Буквално така нешто. На 11 отприлика ќе тргаме нешто. Не сакаме нешто многу да се задржиме, да направиме после белја каснење ваму таму у 2 сат у Охрид да сме или, нели, или у 3, 4, попладнечки и тоа не сакам никој. Книжна 10-ка ти дам железна? Чекај, мислам, не, немам книжни, немам книжни. Да, немам книжни, немам ситни. Треба да се најдеме само со нив одозгора. Кога ќе се најдеме, тогаш ќе се најдеме. Мартинчо! Мартинчо! Види ги, двајцата се набутале. Ајде, ајде. Ајде, ајде. Ајде, му тргнавме. Ајде. Тргнавме конечно и како што реков, дека ќе тргнеме у 11, у 11. Не сме точно у 11, ама тамо негде. Буквално. Тргнавме, така? Мартинчо! О! Што направивме, море, кај сме сега? Идеме на автопат. Борис. Идеме, ајде. Сега кај сме, бе, море Мартинчо? Еве, бе, Димче, кај сме? Е, скоро на Стража. Да, иначе за 10-15 минути ќе бидеме таму. Моментално сме уште свежи на пат, односно на автопат. Борис. Здраво. За колку време отприлика стигаме? 10-15 минути вајда ќе стигнеме на Стража, ќе седиме малце таму, ќе јадеме. Да, ќе кеснеме некоја мекица. Ќе се поодмориме и ќе тераме после тоа, ја, на Кејо, нормално. Стигнеме околу негде на 3 сат, ние тргнавме 11, така? Да. 11 и нешто тргнавме. Така да нека околу сат и пол идеме Стража. Да, така да негде на 2, така да, на 2 сат ќе стигнеме у Охрид точно. Така да 2:15. Да, така ќе се видиме на Стража кога ќе стигнеме, да не долговлекуваме време вака. Ќе се видиме на Стража кога ќе стигнеме. Ај, чао. Ајде, конечно, Стража стигнавме, луѓе. Ајде, мо, конечно, сисавме у кола, иначе, не можевме, се здрвивме. Имаме два дела од влог, иначе имаме два дела од влог. Еден снимам јас, еден снима Диме, така да ќе гледате кај двајцата влог. Да знаете дека имаме овако, абе, да, добро. 60 снимаш? 60, 60, да. Добро. Па, види колку е чиста кава. Да, да, се гледа, се познава дека е 60. Познава дека ти е 60. Добро, сега ние уствари по правило ќе идеме малце на Стража, да седнеме да јадеме мекици, да се напиеме нешто, да поодмориме малце, да гледаме малце интернет вака така, пошто се здрвивме у кола, буквално се скаменивме. Ја напред тоа што седев се скаменив, а не па овие позади. Буквално позади ни е толку тесно што не можеш ни нозе барем вака да помрднеш, брате, не можеш. Али ајде, да седнеме да јадеме, па ќе се чуеме за сега, вајда. Хало! А, да, добро, не знам зашто ми правеше темно. Кај Марко? Марко ни избега. Е, него. Ајде. Пази, ајде, одиме. Да јадеме. Како е, Мартинчо? Како се осеќаш после возење сат време, колку возиме? Сат и пол. Сат и пол возиме. Како се осеќаш после сат и пол возење? Супер, топ. А, супер. Не си здрвен ко оние. Малце овој дел, само иначе Ја напред што седев сум здрвен, не па вие. Иначе имате влог и кај мене во исто време на Да, да го гледате кај него влогот, искрено. А додека јадеме, додека ова, она, вајда ќе помине пола сат, додека седнеме да се спастриме нешто малце, да се одмориме. Зашто искрено и ние се здрвивме малце, ни треба и нас одмор од вакво и нормално и на возачот му треба одмор. Ево го Стражичето, од колку одамна не сум го видел, еј. Охрид не сум бил, мислам дека, не знам, како се сеќам ко 5 години не сум бил Охрид, еј. Ој, кока-кола тие пиење, не знам, од тука зашто ќе само дозволи таму е поетено. Да, ќе се земе тука мекици нешто. Абе, ја имам 500-ки. О, ја имам стотки. Ќе си купите ви или да ви земеме? Ја ќе си земам. Ја не знам дали да јадам. Мартинчо. Ние се најадовме. Сега идеме до кола. До кола. Кола, повлегуваме кола. Не до кола, не, во кола, извини, ја па реков до кола, колку се. Нешто е 80 километра пешки. Да, да, ја викам до кола. Пази комбе, ќе не собере. Комбе. Замисли по автопат тука, трак. Да видиме косата, брате, и поделена ми е. Сега да го продолжиме нашето adventure time. Некој си таму, па сега ќе тргаме, така да се гледаме за некое време, кога тргнеме. Добро е. Мартичо! Застанавме на Мак Петро да направиме пауза, буквално сите сме тука, само и да напуни бензин возачот нормално, таму е. Ние сега кај да е, ќе тргнеме, значи ние само колку да напуниме бензин, малце да постоиме, да попуши цигара, да земеме можеби кафенце, ќе земе уште, да, вајда кафенце ќе земе возачот, пошто мора, нормално, као патуваме колку 2 сати више. Мислам дека 2 сати, да, да, 2 сати точно патувам, 2 и пол сати, море, матери. Море, 1:36 е, немаме, да, буквално. Еј, море, 1:36 е. 1:36 е и ние тука ќе седиме. Како е, Борис, возњата? Како е, кажи? А? Како е возњата? Супер. Дали се здрви како стара баба? Да. Не можеме и ние, јас до сега седев напред, како што можете да видите пред не знам колку време, мислам, пред неколку време за мене. Дај да возам јас сега на крај. Кажи му, е. Слободно. Ќе видиш ќе се дешава. Да, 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 ќе се деши нешто. Ќе си имаме мајката, ќе си. Али ја, како да е, топ е патот, супер е. Се надам дека ќе се допадне ова видео, буквално ќе биде ова легендарно видео, не знам кога ќе го аплоднеме, немаме интернет таму, вајда утре или заутре ќе се аплодне два влога, затоа што нема да можам денеска, али можно и да можам, среќа наша ако е, дај Боже, држете ни среќа. Конечно, кај сме? Охрид! Мартине! Охрид! Охрид сме, море, конечно, луѓе. Еј, гаси музика. Сега конечно стигнавме Охрид. Интересно ни беше околу, море. Да, вајда, интересно ни беше. Треба да стигнеме, се спастриме, па идеме после на плажа. Нема да, вајда, да носам камерата на плажа, искрено. Пошто мислам дека нема да можам нигде да ја ставам, Мартин, да не ја земам, така? Не, камерата не стави, дека се кунија, GoPro да земам. Да, со GoPro ќе влогам, така да не мислите дека 23-та. Охрид calling. Е, ти Охрид calling, motherfucker. Ајде, море, конечно, Охрид. Уп, материну. Мартинчо, и оди право и тука лево ќе свртиш. Мартинчо. Уе. Кај сме, море? Конечно стигнавме. Стигнавме, еј. Чекај да излеземе, ајде. Искачаме и се качивме горе у одма у стан. Буквално с места земавме сите работи под мишки, под све и свашта, за да качиме горе, пошто буквално све, глеј, све земавме. Као ова све тука, брат, ми е као ствари 300 чуда глупости. И сега ние планираме кај да е да, ајде, знаеш, да се расхомотиме, да се средиме све што вакво и тераме на плажа денес. Ја, да кивам, ќе се сопнев во пич матер. Зошто толку пцувам, ако се прашате, па пцувам пошто навика, брат, како да кажам, навика. Ни остаиле тука едни пред нас што биле во апартманов, луѓе, некои кебиња, видете, Вини Пу кебе имаат. Али таму исто и Мартинчо влога да го оставиме малце да влога, пошто да не го замараме, пошто влогер и влогер не се замараат меѓусебно. Сега буквално ќе се спастиме, ќе се средиме, можеби да јадеме, да одмориме малце и после тоа тераме не на плажа малце подалеку од тука, за разлика од оваа што тука можеме на педалинка се качуваме, на fucking педалинка. Буквално, луѓе, можеби ќе ја правам со GoPro-то као краток влог, ама мислам дека повеќето со GoPro-то што ќе снимам натака ќе биде репортажа, поточно синематографија или таква, така наречена монтажа. Пошто монтажа ќе се прави заедно со дечкиве, значи ќе се фрламе, ќе се џиткаме, вајда ќе испаднат како што треба, така да ја. Ајде се спастриме, се средиме, да не долговлекувам вака со камерата, па ќе се видиме, ќе ставам да снима нешто таймлапс. Ја! Зашто влагаш ко вагабонд, да ти ја му open up, да ти. Ајде, мамо, конечно идеме на плажа. Се спастривме, се средивме, се изнаглупиравме, таму малце да поседевме, па сега тераме на кај Грани. Ако не знаете Грани, стварно не знам од кај сте вие, дали сте од вчера или од 2002, брат. Во Грани плажата е најјака плажа у свет. Чекај дали може да заклучи. Успе да заклучиш, Марко? Заклучи? Добре, добре. Идеме ли на плажа? Кажи на сите. На плажа. Па, премногу е ладна водата. Иначе, ние стигнавме Гранит. Буквално, ако, еве, ако не знаете Гранит, ова е хотел Гранит. Сега, знаеш кај ќе идеме? Тука, да, доле ќе се симнеме. Ќе идеме овака доле. Евентуално, ако нема гужва, па да треба да се преместуваме на лево некаде. Или на десно, појма немам. Така да, yeah. Не се гледа? Не се гледа. После џиткарана, маднарана, глупарана, а така, Мартинчо? Шо правите, море? Борисчо, сврти се. Диме, како се вика тука, ако нешто за 90 денари купуваш и му даваш 500, ама сакаш бакшиш да му дадеш? Ќе му ги даеш, ќе ти раситни, и ти од тие цак, цак, цак изброиш, вака ќе му дадеш, он ќе се зачуди. Се, на пример, зависи 10, 20, 30 денари, чекај малку се застани, ево ти, на пример, 10 денари бакшиш или 20 денари бакшиш. Или, на пример, ќе му кажеш 500 дај му, на пример, и ти врати он 310. И ти фактички 10 денари можеш да му даш као бакшиш. Не, ама он не сака 10 денари, поише сака, така или? Да. Стварно? Зашто сакаш бакшиш? Му скажи. Кенчо. Не ме снимај мене. А еба му тоа цицките. Па види како се гледам. Црн сум. Па црн, што си бара во чутка децата? Да. Сега сме буквално, не можете да ме видите, пошто не е покачено тоа чудото. Зашто, абе, Диме? Пред цела време па да се. Мартинчо, како сме? Уживаме ли? Супер. Топ сме, многу ни е добро на плажа и е многу добро. И е многу добро. Значи е феноменално, ретардирано. Поздрав до Перо таму, до Дачо од работа. I miss you guys. Еве не на кај град, идеме да пазариме малце сега. Така ли бе, Мартинчо? Да, чекај. Ево го и он. Борис, кај си? Не те гледам. О. Абе, кажи нешто. Што да кажам? Некоја глупост. Ќе биде смешно. Што да кажам? Three, two, one. Идеме да пазариме. У центар супермаркетот да застанеш. Па водиме до некој Рамстор. Да, можеме у Рамстор, таму има Тинекс, Рамстор тие. Има ли гужва центар? Има гужва центар? Не. Немало гужва, буквално. Ја очекував дека првиот ден буквално ќе се најдеме у гужва, ама искрено немало гужва, еве. И за вас да знаете дека у Охрид нема гужва нешто многу. Во моментов, зборам. Ова е после неколку дена од кога го гледате. Еве сме на кај Рамстор, односно на кај Рамстор. Пред Рамстор, уствари. Сега шо зимаме, Мартине, бе? Виски. Шо правиш, Борис? Ништо. Ништо? Па ја правам нешто. Корпа, да земам ја? Чекај. Сега ќе земам. Земавме корпа, сега идеме да испазариме прво, па. Е, не, дечки. Абе, а? Винце, бело? Тоа да го купиме. Каде е тоа? Каде е тоа? Ама бело, знаеш, тоа да го купиме. Ова, тоа е џин. На попуст е од илјадарка на 870. И... Молим. 3 литра, 375 денари. Поевтино е, бате. Земи го. А? Бело е, така? Да. Земи, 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 земи. Па ти пишува дека е бело тиквеш. А, ето го, дај. Марко, да земеме бело? 520 денари литро, а 375 денари 3 литра. Боје ово него тоа. Боје ваквото него стакленото. Не сакам он ова да го Шо мислите? Убаво изгледа. Илјадарка е на 870. Најевтино, ама, добро. Nein, das hat 16 Euro. Nein, 1000 sind 16. Sind 16 Euro. Ja, aber das sind 870. И шо Вакво сакаш да земеме? Вау. А шо вие, кај вас нешто поскапи се ли? А? Кај Ние сега во моментов кој што можете видите ќе јадеме, сега готви таму дечкото. Он игра GTA 4, кој влога во другата соба, кој готви таму позади мене, кој влога во моментов тука, кој игра, хаос е буквално. Али буквално сега ние ќе јадеме, ќе одмараме малце, пошто сега попладнички буквално сите попладнето одмараат нормално, кој секаде, у Скопје, било каде. Ќе одмориме малце и не знам што да правиме. Шај ќе се видиме, ако не у вакво, у град ќе се видиме, ќе идеме сега за некој кратко град, прво да се најадеме, се одмориме, па идеме после вечер у град и ќе биде тоа за овој влог денешен. Па утре на град знаеш што иде? Ноќ на купање на езеро. Будала! Кај сте бе, море, ќе ми прави фризура овој, види го овој, ево овој сврти. Ајде. Не тука бе, треба да паѓа тука. Па ајде. Море, вака бе, море. Ајде. Сега кој еден, ајде. Не. Па не, косата. Косата ли сакаш ти? Ова. Ајде. Тука. А, изгледа. Ќе снимам, ја ти го ти, брат, ти се бегува, малце за брат. Не, не, не. Oh, shit. Не само ме поебеш, брат. Што да ти нацртам? Нацртај, иде. Не, не може, пошто е кратка веќе брадата, не може. Не може ти нацрта. Да, да. Сакаше да проба да ти нацрта овдека нешто, ама не може. Цела да ти избричам. Цело. Цело, цело, да, тој дел избричи му го цело. Абе ги префрли видеото од камерата? Празна ти е се камерата? Ќе треба да си ги фати само убаво, сам ти. Абе, портретно видео имаш упалено? Од кај знаеш? А, пишува горе. О, си. И изгаси ти. Или само си изгаси. Цркна. Па де бре, Мартин, шо е ова? Да ти јебам, што е ова машинкава? А шо е? Ми заеба и брада и све у пичку матер. Замисли да почнеме да го шишаме. Среќа. Абе. Чекај, насипана или истрошена? Сакам ова да ми го шиша некој позади. Ова. Шо? Абе, веќе тоа да го пробам. Не. Сакаш пејта да ти Абе, добро ти е вака, брата, Не дека знаеш. Абе! Не, овој мисли Абе, пејта ми направи. Генчо, знаеш што, една идеја. Да оставиш ти вака брадата, ќе ја наполнам ја машинката, ти влези сега из бања се. Ќе ја наполнам ја машинката, кога ќе се вратиме вечер, ќе ти ја избричам брадата, ќе ти ги поминам мишките Не, и јас тоа ќе после. поминам мишките. Е, па барем да ја напуниме. Да, тоа ајде сега, после. Не е многу. Ево, конечно идеме на центар, ништо не се гледа. Овој снема, пази, скали. Мартин, свети навака малце. Мислам, патот. Патот, ајде на патот. Ево, вака. Малце е лошо што се гледа вака поради тоа што нели со GoPro снимам, а не со телефон сега. Добре. Идеме сега кон центар. А, кон центар, да. Ќе шетнеме, поточно ќе пешачиме, дој од таа улица ќе идеме. Нема да идеме од таа. Како и сега, Мартине, знаеш? Да. Знаеш и ти дека од оваа улица идеме сега, ти кај се гасеше ово? А кај е рачка? Горе, бе, горе. На рачката, горе, горе на рачката. Па обратно дека ми е свртено, заради тоа не гледам. Така. Одиме код езеро или? Код езеро. Не бе. Да, ќе одиме? Не, не, таму на кејот ќе одиме. Од пристаниште мислиш? Да, од пристаниште ќе одиме. Темно, човек. Да бе, море. Па Можеме и на крстарење да идеме, пишете ли во коментари за следниот влог дали да сакате да идеме на крстарење. Еј, да бе, може за крстарење на На крстарење, ако некој од Охрид нека пише. Само да не биде утре, зашто утре нели сме Свети Наум и Да, заутре, прекутре, така нешто. Заутре, на пример, петок или сабота. Нека пише во влогови што ги ставаме дали сака крстарење. Да, ќе има и кај мене, кај ти има денеска како видео. Каде? Ова ќе врне изгледа. Викаш? Не бе, не. Викам. Зашто? Така мирис. Не, така мирис, иначе не може, не мора да значи дека ќе врне. Да, не мора да значи. Ќе си тераме долг пат, без кола ќе бидеме сега. Редно беше ние да прошетаме малце, а? Не, на колку FPS снимаш? 60, добро. Да бе, на предното така ти кочи секад. Зашо гледам 2 секунди само застана нешто. Редно ни беше на нас една прошетка да одиме пешки до град, пошто доста ни од кола, а? Буквално. Па цело време у кола се здрвивме, море. Само вака, така, ваму таму идеме со кола, ама ни треба за далечни плажи, искрено. За далечни плажи. Далечни плажи, да, ти треба. И за каде рече вчера, Свети Наум и Свети Наум и Слави, ама Да. ќе видиме како ќе биде со плажи, директно ќе идеме, важно е идеме Свети Наум, па за Славија ќе видиме. Да, Свети Може Наум ќе ќе се биде шетаме тука горе. директно да се вратиме. Да бе. На оваа плажа ќе идеме искрено, оваа ништо не се гледа, мислам дека. Буквално не ни морам да влогам вајда со GoPro-то вако, пошто знаеме и од претходната година тука ќе ви ставам едно видео, да видите и самите дека, гледате го цело видео, пошто не знам која минута е, да ви ставам и да знаете, да видите дека претходната година ништо не се гледаше под вода, буквално. Код Мартин, ти знаеш претходната година, кога се бутнав со GoPro-то, ти текна? Да, сега можеме да идеме у подлабокото и у подлабоко да влеземе и така да што нема додир човек до таа страна која што буквално нема да се осеќа, буквално ќе влеземе у 10-15 метра вода. А ние бевме лани у 5 метра вода. Да, Нормално без што везе, влегува па. човек. Да, а со педалинката ќе идеме доста длабоко. А ако се гледа таму се гледа, ако не, птури му пеперот. Не, нема да снимаме наредно видео. Мислам, зборам на плажава само, иначе на други плажи на Славија, на такви работи. Може ќе снимаме нешто. Али ја, ајде да стигнеме до град, па ќе се чуеме после, ќе се видиме, Мартинчо. Ајде, се гасам се. Да, да, да. Еве и да вас да ви покажеме колку гужва има стварно. Без везе. Стварно е пуно. Са темница е малце, ама нема везе. Пуно е и натака е хаос, брат ми. Ај, ќе идеме натака, ќе Глеј го. Па ќе се вратиме. Шо продавницава? За јадење некој. Грчки, а, вау. Грчко е ова најверојатно. Да, па се гледа, еве ти грчка продавница. Еве ти сладолед со заебант. Оној те заебават, те дупчи у здрав мозок. Да, од Турција што е тој. Да, ти у здрав мозок те дупчат, Мартине, главата ќе треба да си ја отупиш после. Оди си мислен сладолед тако. Не, беге, море, ќе умрам. Конечно, еве сме тука. Буквално реков кога ќе дојдеме таму, кај реков, пошто кога го видов. 12 сат, буквално навечер. Така да, ја. Четврток. Двајцата исто време влогаме. Зошто влогаме двајцата исто време, море? Буквално ние седнавме тука да пиеме. Еве што правиме во моментов, моментално со ова чудо се замараме. Кај копачот? Еве ги трите. И тука е го Мартин што си влога. Како и да е, си легна луѓево, поточно Марко возачот, што беше буквално што не вози цел ден. Си легна да спие, ние уште сега се спремаме да пиеме, малце да наздравиме буквално. Така да, луѓе, ова е првиот влог од Охрид, доколку ви се допадна, луѓе, овој влог, знаете што направите, да бапнете едно лајкче за мене, ако ви се допадна. Ако не ви се допадна, пишете ми доле во коментарите идеја за нареден влог, дали сакате некоја глупост да направам, мислам, не саа екстремна глупост, ама нешто поинтересно, дајте ми идеја за нареден влог што да направам, да направиме, а ние се гледаме во наредното видео, не знам, за неколку дена, пошто, нели, ден за ден го ставам, али за неколку дена зборам за ден. Ајде, да, што зборам, не знам ни јас више што зборам. Никој, ајде се гледаме во наредно видео, луѓе, поздрав.